Hasan, srećen ti pat. So vaš blagoslov, tatko Ramiz. Bidi blagosloven. I ti blagoslovi me, majko Fatma. Bidi blagosloven, sinko. Ajde, odi mi se zdravlje. Hatidže. Hasan. Momčinja. Hadžjali, dodeka me nema mene, grižete se za vašata majka i vujnati Hatidže. Dobro? Dobro vujče. Grižata za moje to semestvo. Prvo mu ja doverujem na Boga. Posle tebe, tatko Ramiz. I tebe, bratu Dilaver. Bidi spokojen, brate Hasan. Ajde. Ajde. Neka ti je sa pomen. Da? Dobro dojdovte, komandante. I denes ne dojdo. Pomina 10 dana. Koliko vreme ke traje ovo, gospodine? Ke fati 2 nedelje, gospodine. Kako i da je? Утре повторно ќе наминам. Команданте, молам. Во денешните вестници не видовме никаква вест во врска со новонастанатиот проблем. Што се случува тука? Дали има било каква информација? Владата, наместо да им покаже убаво, се обидува со цензурирање на печатот да ги покрине станите. Работата е во те, господине докторе. Разбирам, господине. Останете со здравје. Благодарам. Види на Чичо Каймакамот. Хасан, дечињата и Мерјем, прво на Бога, потоа мене ми ги довери, а после тебе ти ги довери. Да, Чичко Рамис. Така ли? Така е. Тогаш ти, Дилавер, ем Мерјем, ем момчињата, ќе ги вардиш. Види што ќе ти кажам. Сега, батко, на овие момчиња е Хаджи Али. Не заборавај, ако Хаджи Али те сака, тогаш сите ќе те сакаат, така да знаеш. Нема да заборавам. Уште нешто немој да заборавиш. Овие момчиња сакаат благо. Сакаат и лижапче и локум. И ова немој да го заборавам. Добро, Чичко Рамис, не заборавам. Ајде, јас отидов. Ние ќе одиме на вам. Ајде, ајде. Ајде. Ќе се видиме, Чичко Рамис. Чичињата не ги заборавај. Наполни го джебот и дај, ајде. Ајде, брате. Ајде. Се чини дека војната за сега избегната, Дилавер, ама јас мислам дека непријателите нема да бидат мирни. Да, и јас исто мислам, Мустафа. Наскоро повторно ќе влеземе во војна. Еве ви, девојчиња, Вртимушка. Да си жива, дадо. Дадо Зарипе ни даде Вртимушка. Зошто се смеете, девојчиња? Јас одам, мамо. Ке одам кај нами, ке имам работа. Керко, каде, ма? Каде? Пред да се стемни, ке се вратам. Е, убава. Каде оди ова? Сакала да оди кај спанач намик. Овој лек, ем увото нема да ја го оздрави, ем и го штук на умот на ова. Така ми се чини. О, тоа е мојата стара Вртимушка. Кај го надате тоа? Зарите ни го даде. Аха. Фатма! А, добре дојде, господја Бедија. Нека е за Арно, зошто дојде? А, Фатма! Фатма моја, душичке моја. Сакам со тебе нешто да се посоветувам. Ти сакаш да се посоветуваш со мене, така ли? Аха, ах, Фатма, сакам... Е, добро! Тогаш, ајде, дојди внатре, ајде! Ајде да влеземе внатре. Е, Вахиде, ти застани. Застани тука. Ти стоплија водата, ќе ги бањаме девојчињата. 10 дена се усмрдија веќе. Ајде, дојдете внатре. Ајде. Намик! Намик! Намик, спанаќу!
Зарифе, ти ли си тоа? Леле, ова Зарифе ли е? Зарифе. Мене ли ме вика? Епа тебе те вика. Јас сонувам ли? Не, душо, не сонуваш, погледни, Зарифе те вика. Гледаш ли? Гледаш ли колко сум згоден? Не намик, туку мамут. Каков мамут? Зарифе така сака. Не ли, Зарифе? А, да се прошитаме малко. Зарифе, Зарифе, ти нормална си? Да прошетаме. Но намик не е. Мамут. Мамут. Така е. Да одиме. Е, ајде. Диловер, гледаш ли некого позади нас? Не, брате. Оние двајца на изгледа се опаметија и тајно не следат. Или решиле да престанат да не следат. На поведок нема никого. Е, бидејќи овие двајца се опаметија, повеќе нема да не следат. Ајде да одиме. Е, господин Диловер сака утре да не прошета мене и децата. На вистина ли? Така. Ноќе и ден е 10 дена, мислам. Тој човек што сака ич не знам. Што сакаше да каже не разбирам. И некако не можам да поверувам. Што се случува, детка Бидија? Кој на кого сакал да му наговести? Што се случува, Вахиде, со тебе? Ние зборуваме меѓу себе. Па ми рече да ја стопам водата, затоа ја стоплив и влегов натре. Добро, ја стопли ли? Па ја стоплив. Тогаш избањај ги девојчињата. Зошто јас да ги бањам? Од каде излеза тоа? И јас имам работа, ќе вежбам стрелање. Ете, гледаш ли, господја Бидија? Ја слушаш ли? Аха, слушам, слушам. Слушам, Фатма моја. А, во голема неволја си, сестро. Твојава Вахиде нема да си најде маш. Како што гледам, твојава машкоданка ќе остане дома. Јас ќе останам дома, тетка Бедија. Може ли така? Не, не, така не бидува, не бидува. Нема да вежба стрелање. Ајде, маш, има, ајде. Нема, маш, нема. Има. Нема. Реков има. Нема. Оди бањај ги девојчињата, реков, ајде. Нема да ги бањам. Земјава влегува во војна, ти ми велиш бањај. Девојко, молчи. Нема такво нешто, девојко. Нема ништо. Не. Кога гласот на нашиот султан вака е чел, змијата си избегала во дупката, нема војна. Спиите си вие, спиите си. Непријателот само нека влезе во нашата земја и тогаш ќе ве видам јас вас. Излезе. Аха, излезе, да, излезе. Емине, Пембе, дојдете овде, дојдете вам. Дојди, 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 и ти дојди. Е, Фатма се да работи. Јадењето Фатма нека го направи. Фатма нека чисти. Фатма, Фатма, само Фатма. Зошто? Зошто? Белата керка не може на мажот да му роди дете. Другата моја керка не слуша. Ова па мисли дека е чауш, ете затоа. Е, ајде, кажи, господја Бедија, те слушам. Ајде, дојдете. Млекар! Дојде млекарот! Млекар! Ицо ефенди! Марија! Јас дојдов, вашиот млекар Рамис. Каде се овие бе? Млекар! Сулейман! Еј, Сулейман!
Каде се овие бе, не отварат вратата? Дома се, Рамиш Ефенди, дома, ама не отварат вратата. Зошто не отварат? Ќе викам лекар, млекар. Се плашат, Рамиш Ефенди. Од мене ли се плашат? Не, не се плашат од тебе. Сите селани од селово се плашат. Комшиите се плашат едни од други. Откако рамиите ги нападнаа другите села, сега во нашето село насекаде се чувствува стравот. Многу се преплашени. И овчера речиси никој не излегува надвор. Зар не го примети тоа? Јас не приметив, бе Сулейман. Ицо ефенди! Ицо ефенди, зошто се плашите од нас, бе? Па нели сите ние сме родени во оваа земја? Пораснавме заедно? Не излегуваат, многу се исплашени. Сепак, ти донеси го оттаму резервниот сад, јас ќе им дадам млеко. Донеси го, донеси го. Држи, држи. Пака. Дај да видиме. Еве, ајде. Еве, го оставам. Ицо ефенди. Девојчињата нека го испијат и нека име на здравје. Ајде. Лекар! Мене ми се чини дека многу се оддалечиме од куќата. Малку. Зарифе, ти мене ме слушаш ли? Не слушам, мамут. Јас помислив дека ме слушаш, се израдував. Не слушам, нели ти кажав, мамут? Така рече, така. Полека? Полека. Да поминеме. Мамут? Молам. Сакаш да играме криенка? Криенка? Што е тоа? Една игра. Сакам да играм игра. Знам. Ама не знам како се игра таа игра. Види, многу е лесно. Сега ќе ти објаснам. Кажи. Го гледаш ова? Го гледам. Со ова ќе ти ги заврзам очите. Очите? Потоа јас ќе бегам, а ти треба да ме фатиш. Што ќе се случи ако те фатам? Е, за тоа ти ќе треба да мислиш. Ми се допаѓа. Знаев дека ќе ти се допадне. Ајде. Ама немај да ги одврзаш очите. Нема. Ако ги одврзаш, ќе се расипе играта. Нема. Добро? Добро. Ајде. Ми се сврте. Зарифе! Ти те фатам, Зарифе! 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 Зарифе, каде си? Ти на вистина, господја Бедија, не разбра што сакаше да ти каже господин Джабар? Големата поводаджика господја Бедија не разбрала што сакал да ја каже Джабар ефенди. Господја Бедија, во селото Песочан, кој ги омажи сите наши девојчиња? Господе Боже, не разбра ли? На вистина ли не разбра што сакаше да ти каже Джабар ефенди на тебе, а? Не разбра? Е, право да ти кажам, не разбра, Фатма моја, ама се преправав дека разбирам. Господјо Бедија, како рекле, кројачот не може да ги сошие своите скинати алишта, а? Во право си, мила. Во право па, си. Тој се влюбил во тебе. На вистина ли велиш? На вистина ли? Ох, не, не, ова, на вистина, не разбрала. Бедија го сака Джабар. Бедија го сака Джабар. Види, дури и овие разбрале. Затворете ги очите. Зарифе! Зарифе! Те фатив, те фатив. Ми
Mir su tebe i Božja milost. Mir su tebe i Božja milost. Zastanete, be! Zastanete, zastanete! Ne si odite! Dojdete, dojdete! Dojdete, vidite što će vi kažam! Što se sluči, Ramis Efendi? Ajde, kaži ni! Počekaj, be, sluči, Čabar Efendi, će kažam! Sega, ja spred malku bevka Ico Efendi, odnesov mleko. Ja sekoj den nosam mleko. Počnem da vikam, mlekar, mlekar, no nikoj ne otvori. To ne je naš problem, Ramis Efendi. Kako ne zasega nas? Tropav na vrata tako Ico Efendi, rekov mlekarot, mlekarot, ama nikoj ne mi otvori. Ne se doma, Ramis Efendi, što ima vo toa? I ja si pomisliv taka, ama potoa doznav. Se zatvorile doma, ne izleguvat na dvor, se plašat. Od kogo se plašat? Zašto ne izleguvat me? E, da ti kažam zašto? Da ti kažam li zašto? Da, da, da. Ne li Aramite ubija na Tesalija? Sega ovije misla deka i nije će gi ubije me nif. Bože, gospode. Aj, gospode Bože. Ja, možno li je takvo nešto? Možno li je? Ne može, ne možno. Sega što će pravi me? Što će pravi me? Slušajte sega. Nije Turcite, Makedoncite, Albancite, Bugarite, Grcite... Тука сите заедно живееме како браќа. Така е, Рамис Ефенди, со векови сите заедно живееме тука. Ама, последните денови, ние тоа го заборавивме. Ние не го сакаме тоа и нема да дозволиме. И нема да им дозволиме да не искараат. Ние ќе бидеме сложни и нема да си свртиме грб еден на друг. Не во тој смисол. Ама нема да си свртиме грб. Ако си свртиме грб едни на други, тогаш Рамиите полесно ќе си ја постигнат целта. Јасно ли ви е сега? Многу си во право, многу убаво зборуваш. Тоа е Рамис Ефенди, во право е. Во право си, многу добро зборуваш. Сега што ќе правиме? Што ќе правиме сега, Рамис Ефенди? Имам, Ефенди, види сега. Јас мислев, мислев, мислев и еве што смислив. А? Што смислив пак, бе? Пак најдоброто го смислив. Најубавото го смислив, Џабар Ефенди. Видете што смислив. Значи, оваа вечер, сите до еден ќе одат на гости кај еден нивни комшија. Нека ги посетат, ама не со празни раце. Не со празни раце! Било да е погача, било да е пита со локум. Господ, што дал нека однесат? Рамис Ефенди е во право. Точно, точно, кажува. Рамис Ефенди, зошто не беше на молитвата? Види, јас долго размислував за ова. Дојдов од долг пат. И кога дојдов, ја пропуштив молитвата. Ете, греф ли сторив? Направи добро дело, добро. Ама... Да дојдеш редовно на молитва. Ќе дојдам. Господе, немој да ги оттргнеш добрите мисли од мојава глава. Јас сум Рамис, млекарот Рамис. Сега, ќе одите ли? Ќе одиме. Ќе одите ли на посета? Ќе одиме. Ќе одиме. Како? Сигурен сум дека не следат. Дојде да влеземе во кафеаната. Ако не следат, наскоро ќе се појават. Така е. Джезми, команданте? Господине Дилавер. Намик? Команданте, дали не следат или мене така ми се чини? Господинот Абдул го прекина следењето. Аха. Ајде. Но вие сепак бидете внимателни. Со него не се знае. Има ли новост од Истанбул, Джезми, команданте? Има забрана во печатот за вестите открит. Ова е единствената вест. Навистина? Не, па како да не привлекуваме повеќе внимание. Ајде, ќе се видиме. Вие нема да ги следите најмалку една недела до 10 дена. Ќе чекаме да бидат сигурни дека нема да ги следиме. Потоа, кога ќе почувствуваат дека се безбедни, ќе погрешат некаде. И тогаш ние...
Tebe, Džabar Efendi, nešto te mači. Nema ništa. Te mači nešto, isfrlja makata od duša, isfrlja, opušti se, kaži. Ne bre, nema ništa takvo, zašto tako misliš? Kaži, kaži, će ti olesni. Dobro, ajde ti kažem. Kaži. Razmislim za nešto u posljedno vreme. Što je? Znaš ona rabota, ne? A, koja rabota? Bedija. Ljubavo? Ljubavo? Bedija. Ljubava rabota je. Ajde, dojdi, gospodja Bedija, dojdi. Razmisli za ovo što ti go kažav. Fatmičke, ako ne, kako što veliš? Gospodja Bedija, se ušte ne razbiraš? Jas kako što ti kažav, tako je. Kerkata paša mi dojde. Gledam дека вашиот разговор долго траел. Никако не може да ви заврши разговорот кога се во прашање намики не врста. Добро, добро што ме подсети, Паша. Јас заборавив тоа да го кажам. Не ли велевте дека не сакало момчето? Едно време не сакаше, ете сега сака. Ама што си мисли тоа момче? Играчка ли оваа работа жити Бога? Час вели ја сака невресте, час не ја сака. Можно ли е тоа? Ете сега сака. И вахиде слушна. Нели, Керко? Нели пред тебе кажа дека сака да се ожени со невресте? Леле, мамо, ама воопшто не ми е гајле. Верувај. Каде се девојчињата? Натре. Па добро, тогаш јас кај нив ќе одам. Аман, оди, оди. Вахиде. Се избања. Јас ги бањав. Јас знаев дека ти многу сакаш да ги избањаш, ама јас ги избањав. Те молам, не лути ми се. Фатма моја, види душо, ти вечерва убаво разговарај со момчето и нека каже што мисли, бидејќи морам да јавам кај мајка и дома. Добро кажа, добро, добро, ке зборувам. Види, ти утре дојди кај мене. Оти нели, ке треба малку да се дотерам, да се натокмам, а ти дознај што решило момчето и јави ме. Добро, ке ти кажам. Ајде, остани ми со здравје. Ти остани ми со здравје. Вахиде! Молам. Одам кај гранчарите. Девојчињата тебе ти ги оставам. Добро, мама. Милото тоа. Што е? Види, птица. Ама крилото ѝ е повредено. Исто како јас и ти. Така е. Знаеш ли како ја нареков? Зарифе? Погоди. Погоди. Знаеш ли сега на што мислам? Не знам. Летна. Летна. Ти ќе речеш, Бедија, Бедија. Ти си карамфилче, но зошто си луто пиперче? Ти си млада, јас сум стар. Ти си токму за мене. Не, бе, јас не можам такво ништо да кажам, бе. Па ти што сакаш да кажеш? Јас си кажав што сакам, ама не знам дали таа ме разбра или не. Си кажал што сакаш, таа разбрала. Што ја мислиш ти, господја Бедија, а? 10 денара, ми се фени, 10 дена ме јаде однатре, знаеш ти? Таа не може да дојде во мојот дучан, јас не можам да одам кај незе дома, бидејќи таа не свати што сакав да ја кажам. Разбрала, Џабар ефенди. Не се прашува лисица за кокошка. Ама каде се видело една жена да ти дојде сама на нога? Така ли е? Се разбира, така е. Најверојатно така е. Се разбира, слушни ме сега. Памтиш ли што реков во џамија? Памтам те. Сега ти ќе одиш кај господја Бедија. Ќе ѝ речеш заедно да одите кај некои наши комши. Ќе земеш локум, потоа ќе фатиш подрака, вака подрака ќе одите и ќе си зборувате со господја Бедија. Ќе дојде ли со мене? Дојде, ќе дојде. Ако не дојде? Ќе дојде, реков. Крамис, дали да ти верувам те или не? Ако сакаш верувај, ако сакаш не. Ајде, со здраве, ајде. Ајде. Thank you.
Значи оти доадаш е тат? Излегоа двајцата. Добро. Значи се уште не се вратени, шетаат, а? Уште шетаат. Ајде, нека е со среќа. Господи Боже. Мамут? Мамут? Зарифе? Ослепев. Не гледам. Не си слеп, мамут. Ти мижеше. Вистина е. Јас мижев. Ајде, стануве. Ајде. Ајде. Те фатим. Чекај малку. Те фатим. Оди пред мен, ајде. Мамут? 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 Зарифе? Ослепев. Не гледам. Не си слеп, мамут. Ти мижеше. Вистина е. Јас мижев. Ајде, стануве. Ајде. Ајде. Те фатим. Чекај малку. Те фатим. Оди пред мен, ајде. Конечно, Дилавер. Да, конечно. И сега што ќе правиме? Ќе го печатиме и второто издание на Весникот Ферјат. Тогаш да почнеме. Ама во овој број мора да напишеме за прашањето на критите, сали. Луѓето треба да дознаат што се случува таму, нели? Во право ли сум, брате? Да, брате. Добре дојде, Чапер Ефенди. Повели, Чапер Ефенди. Добро те најдов, господјо Бедија. Се извинувам што те воздемирувам во овакво време, ама знаеш ова... Ама не ти се молам. Јас дојдов за... За што, Чапер Ефенди? За тоа, бе. За што, Чапер Ефенди? Дојдов за работата за шталата. Не продавам, Џабер ефенди. Оди си со здравје. Thank you.
Fatma. Молам. После вечерова спреми се да одиме. Каде ќе одиме? Кај Ицо ќе одиме. Од каде излезе сега Ицо? Попат ќе ти кажам. И сега кажи ми. Ти реков дека попат ќе ти раскажам. Што си наумил да направиш? Јас ништо не наумив. Зарифе, јади туршија. Ете, се уште не иза здравје ушите. Така ли? Па, да, чичко Рамис. Се уште не е оздравие. И лековите и завршија, нели? А, завршија, завршија. Чичко Рамис? Молам? Утре јас ќе однесам Зарифе во Битола, ке докторот. А, може, ама јас ќе дојдам. Не, не, ти не може. Не можеш ти толку пат да поминеш, не. Ти само што оздраве, не може. Можам да одам? Не можеш да одиш. Можам. Кога ти велам дека не можеш и не можеш и доста. Знам како ќе заврши разговорот. Нема да одам. Е, убаво, многу убаво што разбра. Ти најубаво однеси ја Зарифе кај екимот. Утре јас ќе однесам Зарифе кај докторот. Ама и Вахиде нека дојде. Така ли? Зошто? Па така, Вахиде. Што ако излезат пред нас некои бандити, арами, што ќе правиме? Кој ќе не чува нас, а? Што убаво си кажа, точно кажа. Што ти е, Зарифе? Изгледа, кажавте нешто смешно, така? Гледам, се смеете. А, така, така. Помини, Фатма. Ицо ефенди! Ицо ефенди! Лекарот Рамис и жена му Фатма. Ви дојдовме на гости. Рамис ефенди. Еве, ние дојдовме. Мислевме со Фатма дека одамна не сме биле кај Ицо ефенди и еве дојдовме. Добре дојдовте, добре дојдовте. Фатма ви донесе пита со зелје. Е, од кога не сме јаделе заедно пита со зелје? Па си помислив дека заедно би јаделе, Марија. Добро сте направиле, господјо Фатма, повелете. Влези, Фатма, влезете, влезете. Влезете, влезете. Хајде, хајде. Хајде, хајде. И да те нападнат, нема да слушнеш. Толку си замислен. Ти навистина си како дух, брате. Утре јас ќе ја носам Зарифе во Битола кај докторот. А ако вечер завршиме со печатењето, би можел весниците да ги однесам кај Ахмет Екрам. Е, добро, помогни ми тоаш. Што да направам, мајстор Дилавер? Дај ми една чиста хартија од таму. Убаво изгледа. Господине Кајмакам? О, добро утро, Јорго ефенди. Дојдов да се избричам. Во ова време? Е, да, знам, малку е рано, ама имам битна работа. Повели тогаш, повели. Убаво пееш, Тајар, копнеев по твојот глас. Зарифе? Добро утро, дадо. Добро утро, дадо.
Da vi izbričam kontra, gospodine Dilaver? Da, da, može, Jorgo. Taka da bi da malce poubav. He, vije i prirodno ste mnogo ubav. Dobro utro, teto Fatma. Dobro utro, sinko. Dojdi vamo i sedni tuka. Sedi, sedi. Sedni, sedni. Sedni. Dobliži se malko, sakam da te prašam nešto. Na dobro, neka je, teto Fatma. Ti što veliš za ona nevreste, no kaži mi je vistinata. Pakli nevreste. Od kada izleze sega nevreste, kaži mi? Od kada izleze nevreste? Od svojeto selo izleze. Dojde do tuka, ni napravi pita i ne najade. I ti se najade i mnogo ti se dopadna. I reče deka sakaš da se oženiš. Na vistina taka sam rekla. Taka reče. Pota najednaš reče deka ne sakaš. E, taka sam rekol, da. Jednaš veliš vaka, pa jednaš veliš taka. Jas ne možem da te razbiram. Ti kaži mi sega što sakaš. Kaži mi, Mustafa, što sakaš, pa jas da i kažem na Bedija. Slušaj me, teto. Kaži na Bedija deka jas voopšto nemam namera i sam rešil da ne se ženam. To je del taka mi letna lodost. Taka li? Taka. Ova je tvojata odluka? Da, ovo je moj posljedan zbor. Veliš deka ova je tvoj posljedan zbor. Veliš deka ne sakaš. Taka li? Pa togaš zapamti deka od sega natamu vake ke smetam. Dobro utro. Dobro utro. Dobro utro. Što razgovarate taka? Ušte ti faleše da slušneš. Fatma! Kade ste, bre, ke odam? Ajde, ajde, ajde. Fatma, kade si, ke odam? Fatma, kade ste, bre? Dojdem, mažu moj. Dojdov stolbu na mojata kuća. Kaži mi, da li imaš nekoja želba? Fatma, kade si? Treba da ih ispratiš i čerkite i mažot koji odi vo bitola. Što ubavo kaža, rikna kako lav. Eve, odma dojdem, ajde. Ajde, mažu moj. Mačoru moj! Kada je Zarife? Dođa moja ta gulabica. Vidi, gulabice, tebe te ispraćam vo bitola. Tamo imalo podobri lekari od Mustafa. Će ozdraviš? Ne sluša, ne sluša. Će ozdraviš! Će ozdraviš! Jas ne sakam da odam. Dobro mi je vaka. Te gledaš li, Fatma? Čerka ti je izgubi nadešta. Zar može taka, Zarife? Što reče Ekimot? Da go koristiš lekot, a potoa povtorno dodiš. Ajde odete so gospod napred i daj Bože da se vratite so dobra vest. Ajde. Ajde, Mustafa, ajde. Namik, sinko, a mane ti se kirkičkite. Dobro, teto Fatma, ne griži se. Ajde. Fatma, i ja sodam zašto nećem da gi mislam. Ne, ne može, ti nema da odiš. Go slušate li vije što zboruva? Jas ne ti dozvoluvam da raznesuvaš mleko, a ne pak dodiš duri do bitola. Ne može. Ne. Ne može ovo? Reče deka ne može. Ajde, ajde. Ajde da vidime, ajde. Ajde, ajde. A ti kade? Ti kade odiš, Fatma? Jas ki odam dok je Bedija. Sakam da i kažem nešto. Ki odi da i kaže na Bedija deka jas nema da se oženam so nevrsta. Nemoj bre! Neka ti je so sreća. Zastani da ti izbanjam, dobro? Ladno mi je, mamo. I mene. Dobro, sinko, dobro. Taka. Ete tak. Ajde, sine, ti si na red. Не сакам. Како не сакаш? Секогаш вака правиш, сине. Добро ти мислиш дека ова е амамот на султанот? Слушни ме добро, сине. Кога ќе најдеш вода и сапун, треба да се избањаш, слушаш? Не сакам. Ќе си останеш нечист за секогаш. Ајде, сине, ајде. Мамо, зошто одиш кај тетка Бидија? Имам една важна работа. Каква е таа важна работа, бе, мамо? Колку си ти љубопитна, Вахиде?
Јас одам прво ке Хатидже. Одете ми со здравје и вратете ми се со здравје. И јас одам до градчето, Фатма. Зарифе! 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 Ајде, не се влечкайте, уште многу пат не чека. Дојдеме, дојдеме. Ти оди. Боже, боже, дај ми трпение. Вчера била кај Невресте. Ете, тоа ми го раскажа. А ти зошто мене ова ми го раскажуваш, бе? Девојката и кога е болна била многу убава. Многу убаво и стојат си паниците, нели, Зарифе? Молам? Епа, штом си толку љубопитна, не веќе ти кажам. Тетка Фатма, јас ќе испратив додека и господја Бедија. Да разговараат малку за Невреста. Така ли? Е, така е. А сакаш да знаеш зошто ја испратив таму? Не треба. Маскираниот, докторот, како ли уште те нарекуваат? Вахиде, ти случајно да не си ми љубоморна? Што да ти љубоморам тебе, бре? Ах, камо да ја слушнеш. Мамо, нема никој, сите си отишле. Кој го нема, кој си отишол? Ја нема тетка Фатма, го нема чичко Рамис, Зарифа ја нема, сите некаде избегале. Како избегале, брасинко, никаде не избегале, каде и да отишле, ќе се вратат. Но зошто нема никој тогаш? Зошто е куќата празна? Од каде да знам јас зошто куќата е празна? Што те мачи тебе што е празна куќата? Ајде доаѓе вамо и помогни ми, ајде имаме работа, доаѓе. Ми текна. Сигурно е кететка Хатидже. Сите топтан. Што сите топтан, бре, синко? Душата ми ја изаде. Ајде, доаѓај вамо. Види колку сум паметен. Хатидже, ова да го носам или ова? Што се случува, деда Мирием? Каква е ова паника? Ајде, кажи ми, ова или ова, кажи. Кажувај. Мајко, господин Дилавер доаѓа. И што ќе биде сега? Чекај да видам деда Мирием. Ова убава ќе ти стои. Ајде, побрзо. Стави го тоа, ајде. Ајде. Добра. Деца, како сте? Добри сме. Ајде, погледате сега што ви донесов. Видете што има тука. Девојчиња, ајде земи. Ова е за тебе. И ова е за тебе. Ова е за тебе, Пајтак. Ова за Прљавко. Ова за Мрсулко. Ова за Клемпавко. Хаджели? Ова е за тебе. Благодарам. Добро утро, Рамис ефенди. Добро утро, Иксан. Добро утро, Ариф. Добро утро. Добро утро.
Джабар ефенди! Джабар ефенди! Добре дойде. Што се случува, како да не си расположен? Не сум многу расположен. А, што се случи? Не успеа ли, Бедија, да ја земеш под рака, а? Влези да разговарам, ајде. Ќе влезам. Господја Бедија! Е, дојде ли? Е, јас дојдов. Фатма, ти си. Како си, арнали си? Е, добра сум јас, добра. Ама зошто си ти толку тажна, господја Бедија? Нешто не сум како треба. Ајде, повели. Повели. Много ни е здодевна, дада. Дојдеме дома да си ги земаме куклите. Добро, душички мој. Ајде да одиме. Зарифе! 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 Каде одиме, мајко? Да, каде одиме? Деца, дали вие некогаш сте виделе езеро? Немаме видено, што е тоа? Езеро? Што е тоа? Малечко море. А што е море? Кога ќе одиме, ќе видите. Вахиде? Што е? Да разговараме малку. Ајде, не разговараме, те молам. Сакам да ти кажам нешто. Не ми кажувај, те молам. Тетка Фатма, не сакаш ли да ти кажам зошто отиде кај господја Бедија? Не сакам, воопшто не сакам. Добро, знаеш зошто отиде мајка ти? Леле, види го. Бе, јас колку пати тебе треба да ти кажам дека не сакам да ми кажеш ништо. Не сакам, ти реков, не ме интересира. Нели пред некоја вечер реков дека сакам да се оженам со невест? А, овој сака да ме спобудали. Трпение, Вахиде. Трпение, Вахиде. Трпение. Ти ожени се, дете. Ако сакаш, ожени се. Ако сакаш, не се жени. Добро бе, слушни ме еднаш. Зарифе, знаеш ли колку ти завидувам сега за тоа што ти не слушаш во овој момент? Знаеш ли дека овој не знае да престане? Само зборува. Дрн, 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 дрн. Само зборува. Јас лажев. Само за тебе да ти изнервирам. Тетка Фатма отиде кај господја Бедија за да ѝ каже дека е невозможно јас да се оженам со невреста. Вахиде, невозможно јас да се оженам со невреста. Знаеш ли зошто? Затоа што јас само тебе те сакам. Зарифа? Молам. Слушаш ли? Сестра. Молам. Бидна ова, бидна. Што бидна? Увото ми прави, вака ми прави. Така. Зошто така зборуваш, Рамис? Ти реков дека се возбудив. Отиде кај незе дома, а моите зборови не ги кажа.
праша за шталата, така ли? Да, прашав за шталата. И таа ти ја затвори вратата в лице, така ли? Така, ми затвори. Види, фала му на Бога, што не ти е скршила главата. Е, убаво си направила што си му ја затворила вратата. Господе Боже, зарем воопшто нема мозок овој джабар ефенди? Не знам, ма Фатма, веќе ништо не знам. Неј се, да ги оставиме овие работи, а? На овие години, зарем миличи да се занесувам со тие работи? Да го оставиме тоа, туку ти кажи. Со намик разговараше ли? Ја сака ли невреста? Не ја сака. Не ја сака, а? Не ја сака. Ја, значи не ја сака. Е, ако не сака, нека не сака. Што? А, ми прекипе веќе на вистина. Ми прекипе, немам веќе нерви и доста ми е веќе. И знаеш ли што ќе направам? Што? Кај девојката дома ќе одам, со татко и ќе зборувам, и со мајка и ќе зборувам, оваа работа бидна ќе речам. Добро, добро. И знаеш уште што? Што? Стројничка веќе нема да бидам. Како нема да бидеш? Ова е златна белегзија. Не си го оставај за наетот. О, не, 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 о. Не, на мажишта на веќе нема жени да им наоѓам. Што ми е гајле, како да не? Ке сум им наоѓала жени, па нели се мажи, сите се исти. Ич не знаат што сакаат. Еве, например, Джабар ефенди. Вели дека бил маж. Ако е маж, нека излезе пред мене. Колку убаво кажа, господја Бедија. Многу точно зборуваш, алао да ти... И знаеш ли уште што? Што? Трлото? Море, море, на Бајтар ефенди ке му го продадам. Продај му ја. Ке го продадам. Да, продаја, Бедија. Ке го продадам и оној ке го пукне. Продаја, Бедија. Нека пукне, Бедија. Што можеш тоа направиш? Продаја шталата и затворија вратата. Ајде. Така. Браво за тебе, ајде. Ја виде ли Зарифе? Која Зарифе? Керката на млекарот Рамис. Не, не. Тетко! Тетко! Што викаш? Дали ја виде Зарифе? Не. Зошто? Еве, стасавме, Зарифе. Вахиде, оваа како да слуша? Што? Што рековте? Е, ајде да влеземе внатре. Деца, дали некој сака да се кршиме со јајца? Хаджи Али? Хаджи Али? Хајде. Хаджи Али победи! Хаджи Али победи. Сине мој. Земи твое. Деца, сакате да си играте покрај езерото? Сакаме! Ајде тогаш! Ајде побрзо! Ајде!
Дали ви се допадна ова место? Ми се допадна. Многу е убаво. Да. Многу е убаво. Дай да видиме. Дай да го погледнеме и другото. Шт, Вахида, прибери се. Одлично. Леко добро делува. Штом вие така велите? Вахида, чекай малко. Јас ти ја разговарам со господина доктор. Не разбирам зошто господицата е лута. Лекот многу добро делувал. Како не делувал? Како тоа добро, докторе? Таа се уште не слуша. Не е можно, не верувам. Откади ли заклучивте дека не слуша? Таа во овој момент слуша подобро. Што? Други подобро ве слуша од порано. Слуша ли? Зарифе? Молам, сестра. Кажи што кажав пред малку. Рече да дали слуша Зарифе. Така рече. Ши ми се слуша, Бога ми слуша Зарифе. Зарифе? Молам, дадо. Од кога почна да слушаш ти? Добро, добро, да си одам јас, а? Зарифе? Одговори ми, Зарифе. Молам, дадо. Значи ти слушаш се, Зарифе? Ете да... Погледни ме, ќе те убијам, Зарифе. Шеј, Вахиде, смири се малку. Не можам да се смирам. Зар ние толку пат поминавме за ништо? Мајка ми е за никаде, татко ми е за никаде, јас сум за никаде, сите сме за никаде, сега ќе те убијам, Зарифе. Вахиде, сите во нас гледаат. Па нека гледаат. Слушнав се што разговаравте, Вахиде. Кој разговори? За љубовта. Ние не разговараме за љубовта. Јас ништо не знам да ти кажам. Кога ќе слушнат мама и тато, ќе видиме што ќе кажа дали е љубов или не. Ќе одиме? Погледни ме добро, Зарифе. Немој да кажеш никому ништо. Е, ќе видиме. Немој да кажеш. Хајде, престанете веќе. Попот ќе разговараме за ова. Ама јас прво треба да одам до едно место. Вие почекајте ме тука, брго и ќе се вратам. Каде ќе одиш, Мустафа? Имам работа. Деца, дали ја знаете играта со фрлање камен во вода? Не, не ја знаеме. Треба да го фрлите каменот во вода и тој неколку пати е вака да одскокне. Каменот треба да биде еве ваков прав, односно еве ваков, гледаш? И еве да го фрлите вака од пониско и оп, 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 оп. Гледаш? Ајде сега да пробате. Ајде. Секој по едно каменче. Ајде. Гледаш ваму како е? Ете, ајде сега да видиме. Ајде види. Браво, бе, Хаджи Али, браво! Види, Зарифе, немој да кажеш никому ништо. Значи се сакате, а? Не се сакаме, душо. Јас не го сакам Мустафа. Да, да, немој да лажеш. Ваква ќе станеш после, жими се. Ајде, станувај внатре, ќе почекаме. Земи, фати го ова, ајде и ти.
Командантот излезе. Ви кажа ли нешто? Не каже ништо. Добро, благодарам. Добар ден, докторе. Добар ден, добро дојдовте. И денес ли не дојдоа? Дојдоа, ама само што се заминаа. Дојдоа ли? Господице Вахиде? А, ова е командантот. А, господин Ахмет Екрем. Господице Вахиде? Добар ден. Добар ден. Го прашав докторот за вас и ми рече дека само што се заминале. А, за нас прашавте? Да, прашав за вас. Зошто прашавте за нас? Прашав за... За што прашавте? За болеста на сетра ви. А, оздраве, оздраве. Не грижете се. Нека ви е со помин. Многу си зрадував. Да сте жив. Господице. Молам? Треба за нешто важно да разговарам со вас насамо. Со мене? Да. Знам дека ви е многу чудно вака, како од небо да е падна тоа, ама... Да, многу ме интересира, што ќе биде ова? Јас... Бато Ахмет? Мустафа? Брате? Вие се познавате ли? Да, се познаваме. А вие од каде се познавате? Вие се познавате? Да. Не само што се познават. Зарифе, што е, дадо, нели живееме во иста куќа? Тоа го кажав. Во иста куќа? Да. Вахиди и Зарифе се ќерки на Чичко Рамис. Млекарот Рамис. Нели ти кажував, човекот во чија куќа живеам? Да. Се сетив. Искрено се изненадив. Колку голема случајност е, нели? Да, голема случајност. Туф. И ете така, благодарение на господја Вахиде, го фатив на рамијата што за малку ке ни избегаше. Да, предпоставувам. Господја Вахиде е во добри односи со рамијата. Сарифе. Добродушно, не лути се, само се шегувам. Да, така. И Мустафа, нека е жив, многу не засака и нас и многу сака да ни биде гостин. Се пресели кај нас и веќе не му текнува да си оди. Нека е жив. Дадо, што зборуваш? Срамота? Зошто се лутите, душа? И јас се шегувам. Епа добро, ние да станеме. Не чека долг пат. Мустафа! Повели, бато. Ке можеш ли малко да останеш? Треба да разговараме за нешто. Воред. Вахиде, вие почекајте ме малку надвор. Веднаш ќе дојдам. Е, ајде. Повели, бато. Ова... Вахиде... Што е со Вахиде? Ништо. Само поинаква девојка е. Да, поинаква е. Вистинска коза е. Коза? Да. Вистинска коза. Тврдоглава, пргава. Вистинска неволја, брат. Така ли? Да. Но за Божја волја убава девојка е. Нека му е благословена на сакраниот. Тоа е малку тешко. Кога е олку тврдоглава, искрено не ми се верува. Бато, за Вахиде ли сакаше да разговараме малку, или? Не. Има и друго нешто. Земи. Што е ова? Истребив за лична карта. Намик Мустафа од Песочан.
од песочен намек Мустафа. Минатата недела при нападот на овдешните рами отепале момче по име Намик. Неговата лична карта ја среди за тебе. Бато, не знаеш колку ми значи ова, искрено. Благодарам. Многу благодарам. Ми го спаси животот. Сега можеме да се венчаме со Вахид. Ама прво ќе ми платиш за ова што ми знамачи да знаеш. Зарифем, застани, дадино, застани. Се сеќаваш кога слушаше? Аха. А се преправаше дека не слушаш? Е. А, се сеќаваш? Uh-huh. Е. Ете тоа што го слушна тогаш, немој, немој да си го кажала на мама, на тато или на некој друг. Не, нема да кажам, дадо. Е, ако кажеш? Сигурно нема да кажам, дадо, зошто да кажам? Добро да речеме дека кажа, не сакајки, погрешка ти се испуштило. Можно е, луѓе сме. Тогаш, знаеш ли што ќе биде сестра ако кажеш? Не. Не сакам да знам. Е, јас пак ќе ти кажам. Така ќе ти го дупнам увото, што никој еким нема да може да го излекува. Е, добро. Кој е? Зарифе, ти ли си? Мајко! Мајко! Што е? Сега намекче, што е? Мамо, сега го прашам. Се преселиле. Не бе, синко. Пред малку ја видов господја Фатма дома влезе. Така ли? Така. Каде одиш, дете? Каде? Вистина, Фатма изгледаше малку како да е натажена. Ама од каде јас да знам? Зарифе! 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 Која си ти? Хосније. Каде се овие? Кој? Зарифе! Не знам. Нема ли никој? Не, нема никој. Знам дека се преселија. Се преселија ли? Зошто се преселија? И каде се преселија? Тоа не го знам. Ајде среќа, нека е, што и да биде. Не ми се радуваш што ме гледаш, а? Не се израдував. И јас не се радувам што те гледам. Штом не се израдува, кажи зошто дојде. Душата ми сакаш и дојдам. Не можеш да дојдеш. Дојдов, ете. Гледаш тука сум. Човек, оди ли таму кај што не е добро дојден? Па само ти не ме сакаш во куќава. Јас сум овде глава на куќата толку. Ромис! Молам? Ти не си никаква глава. Ти си млекар. Ете толку. И колку само изборував на сестра ми, не мажи се со млекарот, не ме послуша се омажи. Така ли? Во суштина. Колку сакаше Златарот Мехмед Ефенди да се ожени со сестра ми. Ама, ништа. Не ми го спомнувај Златарот! Не ми го спомнувај неговото име! Златарот Мехмед Ефенди.
Те молам, не ме подсетувај! Златарот, златарот, ке го спомнувам, златарот мех ме дефенди. Не го спомнувај, златар, златар, златар! Златарот мех ме дефенди, ем беше побогат од тебе, ем беше поубав. Добро, беше богат, така е. Ама беше висок една педа. Низок беше. Да, многу си одговара со сестра ми. Тоа прашаја Фатма. Татичко! Е? Кој е ова? Другарката на златарот. Ова е вашата тетка. Да ми бакнам рака, тетко. Ајде, вие бакнете. Рамис! Тетка, Фатма дојде. Фатма! Убавата жена на млекарот. Ајде, трнете се. Рамис! Јас го викам Рамис, од куќата излегува спанакот. Тетка Фатма. Што бе, тетка Фатма? Си го знам името, тетка Фатма. Каде е Рамис? Ајде, поводи кој дојде кај вас дома. Јас знам кој дошол кај нас. Спанакот дошол кај нас. Не е така. Погоди кој дојде кај вас. Е, кажите кој дошол. Видете. Што ви донесов? Ви се допаднали? Ела, ела, ела. Усни е. Сестра ми? Сестро! Сестро! Дадо! Дадо! Фатма! Ей, дадо! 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 О, сестро моја! Сестро!